Грчкиот министер за туризам Харис Теохарис уште еднаш потврди дека на 14 мај се отвораат границите. Тој објасни дека владиниот план за туризам веќе почна да се спроведува, а првиот чекор беше направен вчера со отворање за државјаните на Европската унија и 5 други земји. Рече дека постојат 5 точки и предуслови за безбедно отворање. Ова е предуслов за сите земји. Не може некој да дојде ако не е вакциниран, ако не покаже дека оздравал или ако нема негативен тест за да влезе. Ова важи за сите. Вакцинацијата против коронавирусот во Хрватска, која се спроведува на сајмот во Загреб, е во тотален хаос. Лекарите од семената медицина испратиле повик за вакцинација до граѓаните без предходно да ги внесат нивните податоци, поради што настанал вистински хаос. Глобалната пандемија на COVID-19 во светот може да се стави под контрола во следните месеци, ако правилно се распоредат ресурсите, изјави генералниот директор на Светската здравствена организација Тедрос Гебрејесус. Беа потребни 9 месеци да се достигне бројката од милион починати, 4 месеци да се достигне 2 милиони и 3 месеци да се достигне 3 милиони. Американскиот Стејт Департмент најави дека ќе ја прошири препораката до граѓаните да не патуваат во одредени земји или во околу 80% од земјите во светот поради ризикот од пандемијата. Знаеме дека во моментов имаме се поголем број на случаи на заразени со коронавирус. Ние не препорачуваме патувања во овој момент, особено за луѓето кои не биле вакцинирани. Европската агенција за лекови ЕМА треба да го објави мислењето за вакцината на Джонсон и Джонсон, чија употреба е привремено суспендирана во Соединетите Американски држави и во Европа поради појава на тромбоза.